Во Дневникот на регионалната телевизија О2 ке гледате. По планево во Охридското езеро беше пуштен првиот црн лебед Лилит. За брзо време ќе се приклучи и сопружникот Адам. Туристичката понуда на Република Македонија за првпат е представена на саемот за туризам во Копенхаген, Данска. Потрошувачи со сигурност да ги конзумираат домашните производи, затоа што истите се сертифицирани органски производи. Сезоната на грипови е на прагот, деновиве ќе започне имунизацијата и во регионов. Во текот на овој или во првата половина на следниот месец ќе бидат поставени семафори на улица Железничка, истакна градоначалникот на општина Охрид. На советничко прашање докаде е ситуацијата со спортот во Охрид, од локалната власт велат дека со следниот буџет ќе се вложува во спортот уште повеќе. И покрај тоа што добро работи службата за спасување на планини, во моментов тие се дообучуваат од полската служба, која е една од најдобрите. Вообичаено започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Лилит пристигна во Охрид. По адаптацијата во езерото ќе биде донесен и незиниот сопружник Адам. Имунизацијата против грип во Охрид ќе започне деновива. Почина поранешниот емир на Катар, шејкот Калифа. Останете со нас. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16:30 часот. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. По планево во Охридското езеро беше пуштен првиот црн лебед. Се работи за женката Лилит, која откако ќе се адаптира на новата животна средина, ќе го повлече и незиниот сопружник црниот лебед Адам. Иницијативата за враќањето на црните лебеди во езерото е на Лајонс клубот Лихнидос, кои токму денеска и ја реализираат замислата со пуштањето на лебедот во водата. Адам и Лилит доаѓаат од зоолошката градина во Белград. Во водите на Охридското езеро денеска беше пуштен првиот црн лебед. Акцијата за враќање на црните лебеди во езерото ја иницира Лајонс клубот Лихнидос, кој претходно ги донесе и белите пауни во туристичко-манастирскиот комплекс Свети Наум. Во време кога живееме, кога беспоштедна борба за пари, беспоштедна трка за преживување, ова е капка разум. Ова е враќање кон вистинските вредности. Клубот Лихнидос, клубот на лавови, има иницијатива да донесе во Охрид црн лебед и со тоа да го почне процесот на враќање на црните лебеди во нашето езеро. Се работи за проект во соработка со Зоолошката градина од Белград. Првпат ни успеа со белите пауни во Свети Наум и верувам ги имате видено таму. Нивната аклиматизација помина толку успешно што решивме да направиме втор обид да го збогатиме фонд на убави птици во Охридското езеро. Името на женскиот лебед е Лилит според преданијата за првата жена во облик на црн лебед. На почетокот таа ќе биде сама, но се додека не се адаптира на новата средина, а потоа ќе ја придружува и мажјакот Адам. Лебедите се многу фрагилни, им треба голем период на прилагодување. Тој месец дена карантин не беше доволен, посебно за машкиот. Затоа денес ќе го ставиме во Охридското езеро женскиот и кога ќе најде на добар ареал, кога ќе си ја најде таа микроседина, тоаш ќе го дружиме со Адам. Идејата е да на најбеневолентен начин да ги пуштиме во езерото. Црниот лебед бил присутен во Охридското езеро на почетокот од 70-тите години. Директорите на тогашниот гигант Отекс донеле 4 пара црни лебеди и уште толку бели. На почетокот тие биле во кругот на фабриката, а потоа биле пуштени во езерото. Од моите онака испитувања, уствари истражувања во Белград, во Виена и во Лисабон, имав среќа да видам колку црниот лебед живее во хармонија со белиот. Сушност, гледајќи ги условите во додуше зоолошки градени пошироки онака слободни области, заштитени со закон, Охридското езеро нуди многу подобри услови за живот и на црниот и на белиот лебед. Гледате, белиот лебед веќе имам неколку станишта, има повеќе колонии веќе неколку години се негува.
Според Тунтев, кој е професор на Факултетот за туризам и угостителство во Охрид, оваа акција за враќање на лебедите ќе биде во функција на разубавување на езерото и градот, но и за привлекување на повеќе туристи. Црниот лебед ќе биде голем тест за охриѓани. Еколошката порака е јасна. Негувајте ги лебедите, тие се вистински украс на нашиот град и на езерото. Кога можете, хранете ги, дајте им шанса да успе и црниот и давајте идеи како да направиме тој живот на тој животински свет, животот на езерото, да го направиме уште побогат и уште поубав, поразноврстен. На крај на криштата, ова е добра акција за да привлече повеќе туристи. Најголемиот проблем за повременото исчезнување и повлекување на лебедите е човековиот фактор. Во 70-тите години црните лебеди страдале од несовесни охриѓани кои ги ловеле со пушки, и токму затоа е и ова иницијатива да се врати оваа птица и да го разубави езерото. Црните лебеди Адам и Лилит се стари само неколку месеци. Туристичката понуда на Република Македонија за прв пат е представена на сајмот за туризам во Копенхаген, Данска. Според Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот на Република Македонија, нашава земја разбуди огромен интерес кај данската публика, како неоткриена дестинација од помладите и вредна за посета од повозрасните кои пред многу години ја посетиле и сакаат повторно да сведочат за незиниот развој. Туристичките убавини и потенцијали на Македонија за прв пат представени на сајмот за туризам во Копенхаген, Данска. Како што информира Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот на Република Македонија, на тридневниот сајм, организиран од елитното списание за туризам Вагабонт, Вагабонт Quality Travel Fair, Македонија разбуди огромен интерес кај данската публика, како неоткриена дестинација од помладите и вредна за посета дестинација од повозрасните, кои пред многу години ја посетили и сакаат повторно да сведочат за незиниот развој. Агенцијата за туризам при промоцијата на туристичката понуда на Македонија во Данска се фокусираше на природните убавини на земјава, вклучувајќи ги и спортските активности и гастрономијата, кои беа дополнително промовирани пред публиката во Данска. Представници на Агенцијата за туризам во соработка со економскиот промотор на Македонија во Данска Миријана Наумовска на сајмот во Копенхаген остварија состаноци со Асоциацијата на дански туроператори и туроператорите Виктор Сфармор, Албатрос Травел, Атлантис Рейсер, како и познатите вестници Копенхаген Пост и Борсен. Данска како скандинавско-нордиска земја е финансиски стабилен пазар кој е во потрага по нови неоткриени дестинации. Како што е наведено во сообщението од Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот на Република Македонија, данците користат 5 до 7 недели на одмор во текот на годината, а патуваат 3 до 4 пати годишно, каде во просек трошат по 1300 евра, со што се вбројуваат во една од нациите кои се најголеми потрошувачи, кога е во прашање патувањето. Преференциите на данците за сонце и спортски активности ја прави Македонија атрактивна дестинација за одмор, која може да им понуди уникатни искуства, се додава во сообщението од Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот на Република Македонија. Потрошувачи со сигурност да ги конзумираат домашните производи, затоа што истите се сертифицирани органски производи. Тие се исти како оние во Европската Унија и САД и подлежат на еднакви ригорозни контроли, а можноста за манипулација е сведена на минимум. Според Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, македонското органско растително производство засега најмногу може да понуди житни култури, фураж, грозје и ароматични лековити растенија, додека во органското сточарство предничи овчарството. Сертифицирањето засега го вршат две акредитирани тела, велат од ресорното министерство. Тие информираат дека вкупно 3089 хектари под органско производство се регистрирани лани, а бројот на производители и оператори бил 481. Државната финансиска поддршка изнесувала 47 милиони 770 илјади денари. Од минатата година субвенциите се зголемиле за 30%, а на производителите им се исплаќаат и дополнителни 50% од трошоците за сертификација. Како резултат на тоа, според Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, зголемен е интересот за преминување од конвенционално во органско производство. Според експертите за развој на органското производство, е необходно постојано истражување, континуирана едукација и пред се прилагодување кон побарувачката. Фокусот, сметаат, треба да се стави на руралните средини, кои имаат голем потенцијал поради екстензивното традиционално земјоделство.
Македонија за среќа е аграрна земја и има клима која е доста погодна за производство на здрава храна, која е многу битна особено во нашиот регион. Пред се производство на здрава храна, заштита на животната средина, а која се работи за Охридскиот регион и развој на туризмот, бидејќи сепак гостите барат и што поздрава храна. Побарувачката за органски производи на светско ниво се зголемува со исклучително брзо темпо. Лани достигна 90 милиарди долари, за разлика од 1999 година, кога беше 15 милиарди. Најголеми потрошувачи се Швајцарија, Германија, Велика Британија, Луксембург и Данска, а најголем производител е Австрија. Побарувачката е голема и во САД и Канада. Од Агенцијата за храна и ветеринарство укажуваат, при купувањето македонски органски производи, домашните потрошувачи да ја барат националната ознака. Сонце околу кое вирее фиданка. Затоа што само тие производи што на себе ја имаат ознаката се сертифицирани и гарантирано квалитетни, согласно стандардите за органско производство. Сезоната грипови е на прагот. Регионалниот центар за јавно здравје со седиште во Охрид, кој ги покрива и градовите Струга и Дебар, за неколку дена ќе започне со вакцинирање на населението против грип. Вакцините кои се од холандско потекло се пристигнати во бирото за лекови, од каде треба да се добие согласност за употреба. Од таму велат дека набавено е доволно количество вакцини кои ги покрива потребите на населението од Охрид, Струга и Дебар. Сезоната на грипови е на прагот, во Центарот за јавно здравје ги очекуваат набавените вакцини кои веќе се пристигнати во бирото за лекови кое треба да даде согласност за нивна употреба. Оттаму велат дека за ризичните групи граѓани од Охрид, Струга и Дебар се набавени околу 3000 вакцини. Секоја година традиционално вршиме вакцинирање на населението, посебно на оние, како ги викаме ние, ризични групи на граѓани, тоа се постари лица, луѓе со хронични заболувања, мали деца, ризични професии, професии изложени на настинки, така да вакцините се набавени, имаме 3000 дози. Бенефитот од имунизацијата против грип според директорот на оваа јавна здравствена установа доктор Михаилов е огромна, зашто како што појаснува, луѓето кои се вакцинираат редовно многу поретко заболуваат или симптомите кај нив се манифестираат со далеку послаб интензитет. Од искуство и од тоа што го имаме како анализи направени кај населението кое што се вакцинира, знаеме дека луѓето кои што примаат редовно вакцини многу поретко заболуваат или симптомите кои што се појавуваат кај нив се со многу помал интензитет и ги прележуваат тие денови од вирусните заболувања многу полесно. Граѓаните кои што не се информирани, знаете дека вирусните заболувања кај хронично болни лица може да бидат фатални. Цената на вакцините и годинава ќе остане непроменета, а нивниот квалитет е сигурен и проверен. Цената на вакцината останува иста, вакцините се набавени од познат набавувач преку, значи, тендер од државата, така да се е направено во рамки на законот и со сите квалитети кои што треба да ги имате една вакцина. И пак уште еднаш повик до сите граѓани дека треба сите категории на луѓе би било добро да се заштитат. Меѓутоа повикот е кон хронично болните, ризичните категории на луѓе, посебно диабетичари, луѓе кои што имаат заболувања на белите дробови од типот на астма, емфизем, хронична белодробни болести од типот на хроничен бронхит, хронично обструктивна болест или ХОПС. Значи, тие ги знаат, обавезно да се вакцинираат. Цената е 400 денари, морам да признам дека е симболична за овој тип на вакцинирање. Практиката во изминатите години покажува дека количеството од 3000 вакцини што се набавува секоја година е доволно за да ги покрие потребите на граѓаните од Охрид, Струга и Дебар, но доколку не е доволно согласно законот, останува простор да се нарачаат уште 30% од вкупно набавените вакцини. Во текот на овој или во првата половина на следниот месец ќе се реши проблемот со црните точки на улицата Железничка преку поставување на семафори на клучните крстосници. Постапките за поставување на семафори на улицата Железничка се завршени и е даден налог за изведување на подготвителни работи, истакна градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски на поставено прашање од советничката Верица Хајба. Во текот на ово или во првата половина на следниот месец ќе бидат поставени семафори на улицата Железничка. Ова го истакна градоначалникот на Општина Охрид на последната седница на совет на прашање на советничката Верица Хајба. Мислам дека е редно еднаш да ја кажете правата вистина. Зошто овие раскрсници се уште не се доотработени?
а не вечито да наоѓате некои изговори ради овие и ради оние причини. Мислам дека граѓаните на Охрид заслужува да ја знаат правата вистина. Градоначалникот на Охрид истакна дека постапките за поставување на семафори на улицата Железничка се завршени и е даден налог за изведување на подготвителни работи. Сметам дека во текот на овој месец или прва половина на наредниот месец, ова моја ветување, односно заложба, која што ја кажавте вие, ќе биде реализирана и семафори, онака како што кажав на таа некоја предходна седница, ќе бидат поставени на улица Железничка на барање на стручните служби кои што се занимаваат со регулирање на сообраќај и на барање на жителите на тој дел од градот кои што на вистина се засегнати со нефункционирање на таков еден систем за регулирање на сообраќајот. Со поставувањето на семафорите на клучните крстосници на улицата Железничка ќе се регулираат црните точки и ќе се намали бројот на честите сообраќајни незгоди кои се случуваат. Планирано е зголемување на буџетот во наредна година за фудбалскиот клуб Охрид, а ќе продолжиме да вложуваме и во останатите спортови, истакна градоначалникот на Општина Охрид. Охрид заслужува да има клуб во фудбалот кој ќе се надпреварува во првата фудбалска лига, додаде Бакрачевски на последната седница на Совет. Ќе се вложува во спортот повеќе. Секако тоа зависи од успехот на спортистите во Охрид. Истакна градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски на седницата на Совет на која беше поставено прашање за вложувањето во спортот во Охрид, особено во новиот фудбалски клуб Охрид. Да пофалам градоначалникот за формирање на фудбалскиот клуб во Охрид, кој мислам дека успешно се надпреварува. Би го запрашал какво е неговото мислење и што планира понатака за помагање на спортот, дали ќе помагаме исто како на ракометниот клуб, а нормално и за другите спортови. Градоначалникот Бакрачевски одговори дека вложувањата во овој клуб зависат од неговите успеси, додека пак наредната година е планирано зголемување на буџетот за истиот. Ние имаме намера да го зголемиме буџетот во наредна година за овој фудбалски клуб. Охрид навистина заслужува да има клуб во фудбалот кој што ќе се направува во првата фудбалска лига. Тоа граѓаните го бараат и се желни за фудбал, бидејќи долго време немаат се лишени од можноста да гледаат вакви натпреварувања, а ќе продолжиме да вложуваме во останатите спортови. Се надевам дека со можноста за финансирање на спортски клубови од персоналниот данок на компаниите, односно на правните лица, ќе се создадат одлични услови за развој на спортовите во Охрид и напредување на спортските друштва и клубови. Се надевам дека доаѓа добро време за спортот во Охрид, дополна градоначалникот на Општина Охрид. Службата за спасување на планини, иако добро работи, во моментов се дообучува од полската служба која е една од најдобро екипираните. Преку полската амбасада во Македонија, гости во државава беа спасителната служба ТОПР од Полска, која што е исклучително професионална, исклучително модерна и служба која е навистина негде на врвот на европските служби, истакна председателот на Обштинската организација Црвен Крст Охрид Сашо Точков. И покрај тоа што добро работи службата за спасување на планини, тие во моментов се дообучуваат црпејќи искуства од една од најдобро екипираните, полската служба за спасување ТОПР. Сашо Точков, председател на општинската организација Црвен Крст Охрид, истакна дека е воодушевувачки тоа што оваа служба има големи професионалци, односно 35 вработени лица, како и 150 волонтери. Тие располагаат со хеликоптер, најнова опрема за извлекување и спасување, и го покриваат теренот на Татрите од полската страна. Те преку полската амбасада во Македонија, гости во држава беа спасителната служба ТОПР од Полска, која што
исклучително професионална, исклучително модерна и служба која што е навистина негде на врвот на европските служби, може да се носи и со француската и со швајцарската служба, и која што е концепирана токму на овај принцип како што Црвениот крст работи. Има професионалци, е таму сега 35 се вработени. Нашата служба се подготвува интензивно за зимскиот период, затоа не знаеме како ќе биде, а има голем број на постари лица, особено во селските средини, кои што или се осамени или се одсечени и не можат да дојдат во градските средини. Изминатите години имавме голем број случаи каде што ги носевме на лекарски прегледи па ги враќавме назад. Има проблеми кои се обидуваме да ги решиме, додава Точков. Направивме чекори, дадовме цел елаборат во општина како треба да изгледа една служба за спасување, сега зборувам за планина и непристапни терени, која што би била активна 7 дена, 24 часа, значи постојано да биде активна, не затоа што секојдневно имаме случаи, но затоа што кога ќе има потреба, ќе биде подготвена да одговори на сите тие предизвици. Председателот на Црвен крст вели дека ги имаат сите човечки ресурси, планинари, спасители, алпинисти, обучени да реагираат во секаква ситуација, само треба добро менаџирање. За овој доста битен безбедносен проблем за туристите и граѓаните на Охрид, навремено да биде решен. Во денешното издание на Дневникот во вестите од спортот ви известуваме за ракометната Суперлига, каде на лидерската позиција се Охрид 2013 и Пелистер со идентичен учинок. Македонската тенисерка Лина Ѓорчевска пишува историја во македонскиот тенис, пласирајќи се меѓу најдобрите 200 тенисерки на ВТА листата, откако имаше одличен настап на турнирот во Шарм ел-Шејк. Во спортскиот блок и за останатите збеднувања ширум светот, каде викендов се возеше патеката за големата награда на САД во Формула 1, како и фудбалскиот надпревар одигран на Стемфорд Бридж, каде Челзи го прегази лутиот ривал Манчестер Юнайтед. Екипите на Охрид и Пелистер успешно ги завршија своите задачи во седмата рунда од Суперлигата, совладувајќи ги Пелистер, односно Борец. Запишувањето на новите бодови им донесе предност од 3 поени на табелата пред Еврофарм Работник, кој одигра нерешено со составот на Радовиш. На табелата со фармацевтите се изравна Пролет, кој со 32:25 го совлада тимот на Работнички. Интересен дерби меч одигра младите екипи на Металург и Вардар. Победата им припадна на домакините со 25:22. Борец изигра со Пелистер со резултат од 26:29. Радовиш Еврофарм Работник заврши нерешено 34:34. Охрид го победи Прилеп со 28:21. Според табелата, Охрид и Пелистер имаат по 16 поени и идентичен учинок на постигнати и примени погодоци. Еврофарм Работник и Пролет имаат по 13 бодови. Прилеп 12, Металург 2 11, Радовиш 10, Борец 5, Вардар Јуниор 4 и Работнички засега нема ниту еден освоен поен. Денеска во регионов преовладува сончево и топло време. Најавите се дека вторник не очекува претежно сончево време со појава на локална облачност и надпросечно топло време, кога се во прашање максималните температури кои ќе се движат од 16 до 24 степени. Во среда умерено облачно време со појава на сончеви периоди и ветровито време. Во дневникот на регионалната телевизија од 2 минути за временската прогноза.
Почитувани на регионалната телевизија О2, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.